Нема подготвеност и енергија за диалог од официјална Софија, поднос на надминување на разликите меѓу двете земји. Порача денеска премиерот Мицкоски откако завчера оствари средба со бугарскиот председател Румен Радев на маргините на самитот на Европската политичка заедница. Вели дека станувало збор за кратка средба на која се разговарало за одржливо и трајно решение на спорот со Бугарија, без да сподели повеќе детали. Во однос на усвојување на уставните измени со одложено дејство, нешто за кое, како што рече шефот на дипломатијата Муцунски, наишле на разбирање од дипломатите за време на неформални разговори. Премиерот посочи дека тоа е едно од предлог решенијата и сметаоти со него ќе се обезбедат гаранции дека нема да има ново бугарско вето во текот на преговорите. Разговорот се сведе на неколку реченици дека треба да седнеме и да се договориме и да договориме одржливо решение, бидејќи како добри соседи, регионално треба да се представиме пред трети земји. Што ќе се случи ако утре некоја нова влада во Бугарија ни рече не може понатаму да продолжите, се додека не прифатите дека еве доаѓа празникот 2 август Илинден, Илинденското востание е бугарско преображенско востание. Или дека Гоце Делчев, Дамјан Груев, Батанџиев и останатите, небитно сега да не навлегувам да ги замарам, луѓето со такви детали биле бугари. И повторно да имаме сега вето. Пораките од грчките власти дека имаат оружје против Македонија доколку не го почитува преспанскиот договор, Мицкоски ги оцени како закани и уцени и рече дека позицијата на македонската влада е јасна, а тоа е дека нема прекрашување на спогодбата. На Мицотакис му порача дека во два наврати пропуштил можност за вкрастување на аргументите по однос на ова прашање и изрази подготвеност во било кое време да седне на маса со грчките власти. Не сме ние политичарите кои што судиме дали е прекршен некој договор или не. Има институции, тоа се судовите. Договорот преспански стои јасно, вели, има институција која што носи пресуда дали е прекршен или не. Тоа е судот за правда во Хаг. Меѓународниот суд за правда во Хаг. Се додека ние политичарите коментираме судски одлуки, кажуваме кој прекршил, кој не прекршил, создаваме преседани. Од грчка страна пак се погласно супатуваат пораки за можно замрзнување на поглавијата во преговорите на земјава со Унијата, но и блокада на ЕУ фондовите. Грчкиот премиер Мицотакис порача дека најголемото оружје со кое располагаат е тоа што официјална Атина е надзорник на европскиот тек на Скопје.